Месноста Мирјанина црква во Штип ќе биде ставена под 24-часовна контрола, бидејќи овде се случува еколошка катастрофа, бум на градежни дивоградби и безбедносна несигурност на тамошните жители, изјави денес градоначалникот Иван Јорданов. Законите не препознаваат етничка или верска припадност, тие мора да се почитуваат. Наша обврска е да ја сочуваме безбедноста на граѓаните на општина Штип. Наша обврска е да ги санкционираме сите оние кои што нема да ги почитуваат законите. Советот на превенција превентивно ќе делува да се намалат овие девијантни појави и однесување на поединци кои што оставаат еден генерален впечаток на несигурност кај граѓаните на општина Штип. Проблемите во овој дел од Штип се присутни со години, меѓутоа досега надлежните не успеваа да се справат со нив. Сега градоначалникот Јорданов е одлучен дека сето ова не може и не смее да продолжи. Она која што го донесовме како заклучок е зголемена координација во делувањето на институциите кои што се надлежни за оние проблеми кои што ги дискутиравме и ги искомунициравме на самиот состанок. Но исто така, заклучокот е дека мораме да ангажираме дополнително луѓе кои што ќе бидат надлежни да ја контролираат состојбата на територија на општина Штип и да ги пријават сите девијантни појави, кражби, сеча на дрвја, неплаќање на, односно кражби на струја, на вода и сите незаконски дејствија на одредени поединци. Во врска со ова, денес во ЛС Штип, Советот за превенција одржа состанок на кој се донесени соодветни заклучоци, а нивното реализирање ќе започне веднаш со ангажман на сите институции. Досега граѓаните на сите адреси упатуваа безброј апели овој дел од Штип да биде заштитен во секоја смисла, но тие беа залудни. Кулминацијата се случи завчера, кога градоначалникот лично затекна дрвократци, пошто самиот ги пријави во полиција.